дозволо. Не мрдаме од говорницата додека не го ставите ова барање по ваша практика што го направивте со член 29. Гордана Силјановска има збор. Истото тоа го бараме да го направите и со членот 33. Ви благодарам на можноста. Гордана Силјановска има збор, пошто на Олга Лозановска координаторот ѝ попречува да земе збор. Така. Добро. Добро. Гордана Силјановска, ќе земете збор или не? Гордана Силјановска, ќе земете збор или не? Добро, нема. Нема збор. Имам процедурално. Оди таму. Процедурално. Оди таму сега. Не, не, оди. Таму оди. Имам процедурално како втор. Не ме фаќајте, не ме напаѓајте. Оди таму, оди таму, оди таму. Оди таму, оди таму, седи на говорница. Имам процедурално, дајте. Ти си на говорница, оди на говорница. Е така. Оди на говорница, седи на говорница. Гордана Силјановска Давкова, земаш збор или не? Гордана Силјановска Давкова се откажува од збор. Александар Николовски има збор. Да, да, не нивна, моја е, моја. Ајде. Александар Николовски не е тука. Александар Николовски не е тука. Констатирам дека е исцрпена листата на пријавени за збор. Предлогот на дневен ред го ставам на гласање. Предлогот на дневен ред со измените дополни го ставам на гласање. Кој е за? Кој е дневниот ред? Кој е дневен ред? Кој е дневен ред? Не читај дневен ред, брука си, срамота, срамота. Нека те гледа светот. Предложениот дневен ред со измени и дополнувања кои што се прифатени. Член 77 став 3 е јасен. Што усвојуваш? Кој е дневниот ред? Кои се точните? Срамота е ова. Срамота. Правите што сакате да правите, до мене да не се доближите. Што сакате да правите, правите. Јас да се плашам, Дафина, јас да се плашам. Што сакате правите, до мене не се доближувајте. До мене не се доближувајте. Колку има? 61. За дневниот ред се изјаснија 61 пратеник. Кој е против? За дневниот ред се изјаснија 61 пратеник. Кој е против? Кој е против? Имам служба ја овде што ме извести. Кој е против? Сите што дигаа, сите што дигаа се. Против, очигледно против нема, оти не сакаат да гласаат, него се собрали. Тебе те избраа. Како нема? Избројте ги овие пратеници овде. Избројте ги овие пратеници овде. Па. Бојан Стојановски. Пребројте ги пратениците што стоја. 39. Против се 39 пратеници што стојат овде, тоа е обврска на службата. Кој е воздржан? Кој е воздржан? Кој е воздржан? Кој е 39. Не знам колку пратеници има тука, ќе ми дадеш процедурално. Борче, Бране. 95 став 5. Воздржани нема. Број на пратеници кои гласале. Ќе си нема. Седете на свое место. Седете на свое место. Срамота, срамота. Кој да се тепа, бе? Абе, кој да се тепа? Абе, седи како. Па оди седи на свое место, ако не си за тепање. Абе, седи, Арбер, ти. Оди седи на свое место. Оди седи. Оди седи на свое место. Ако не си за тепање, оди на свое место. Абе, немој се. Оди. Абе, немој. Седи тука, Боре. Немој да се. Почитувани пратеници, констатирам дека Зошто го збориш? Вкупно гласаа 100 пратеници. 95 став 5, процедурално да се утврди бројот на пратеници. Ќе се утврди. Ќе се утврди. Констатирам дека вкупно гласаа 100 пратеници. За предлогот на дневниот ред гласаа 61 пратеник, против гласаа 39 пратеници што се пред мене овде, воздржан нема никој. Пошто има несогласување со констатацијата моја, ги повикувам службите да се утврди бројот на пратеници присутни во салата, за да се констатира дали е вака или е онака како што бараат. Ако сакаат, пратениците нека седат на свои места за да се утврди точно број на пратеници присутни во сала во моментот на гласање. Ќе добиеш, ќе го добиеш сега. Оди, кога ќе седнеш на место. Седите на место и ќе добиете све што сакате да добиете. Контекстот по однос на бројот на присутни пратеници во сала е уредно поднесен. Сомневањето дека нема 100 пратеници во сала, полека, 61 и 39 се 100. Толку успеа да ве бројат овде пред мене, оти и службите имаат проблем. Во ред е, деловнички се оспорува констатацијата и моја обврска е, полека ќе добиеш ти процедурално, кога јас ќе ја потврдам констатацијата и оспорувањето. После тоа ќе добиеш процедурално. Ги молам службите да ги пребројат пратениците присутни во сала.